Вести на канал 8. Добар ден. Источниот регион започна со подготовката на стратегија за развој на туристичките потенцијали. Таа треба да обезбеди катастар за природните редкости, како и промоција на бањскиот и планинскиот туризам. Природните и други потенцијали со кои располага источниот регион за поттикнување на туризмот малку се искористени, иако представуваат одлична можност за промоција пред домашните и странските гости. Со таквата констатација искажана и на неодамнешната работувница во Штип се приоѓа кон изработка на стратегија за развој на туристичките потенцијали, чиј носител е Центарот за развој на Источниот Плански регион. Стратегијата што се однесува на периодот од 2015 до 2024 година, ќе ја изработуваат агенциите Идеја ОК и Балкан Девелопмент Солушн, кои ќе имаат и консултантска улога. Тоа треба да представува основен документ што ќе обезбеди одржлив развој на туризмот во регионот за наредниот средноречен период. Оваа стратегија е една од активностите во рамките на проектот за кој што веќе имаме зборувано. Тоа е програмата за зачувување на природата во Република Македонија, која што е финансирана од страна на Швајцарската конфедерација. И ова е една токму активност што треба да ја спроведеме во идниот период. Период или временска рамка за изработка е 18 месеца, значи се надеваме дека до крајот на идната година или нешто порано веќе ќе имаме навистина стратешки плански документ за одржлив развој на туризмот. Еден од заклучоците на работната средба е дека иако регионот има голем број природни редкости, тие недоволно се промовирани и се уште се непознати и за локалното население. Знаеме тука е Плачковица, една од најразновидните планини во Македонија и пошироко. Тука се Осоговските планини, навистина со богатство и на геодиверзитет и на биодиверзитет. Фантастична клима која што е во Беровската котлина, значи чист воздух, еден од нај, да кажеме, карактеристичните воздушни бањи во Македонија, која што е извонам погона и за здравје, и за здравствен туризм и така натаму. Така да, навистина, мислам, кога разговаравме за што да се даде приоритет од природните карактеристики, скоро да му нема крај на сето она што го има во регионот, а за кој што дури ни луѓето велам овдека во овој простор не се доволно свесни или нема доволно информации какви се богатства крие овој простор. Со изработката на стратегијата за развој на туризмот ќе се добие и своевиден катастар на природните редкости. Истовремено во промоцијата на туристичките потенцијали треба да бидат вклучени и можностите за развој на бањскиот туризам како еден од најбрзо растечките во светски рамки. Исто така, свое место во стратегијата треба да добијат и помалите општини во регионот за искористување на нивните ресурси за развој на така наречениот рурален или селски туризам. Обезбедувањето финансиски средства за реализација на насоките што ќе бидат зацртани во стратегијата е фаза од развојот на туризмот за кој регионот и секоја од општините поотделно ќе треба да работат дополнително. Градежна механизација на предпријатието Гранит работи на изградба и асфалтирање на дел од локалниот патен правец меѓу Ризари и Пресека. Според планирањата се очекува делницата да биде завршена до крајот на октомври. Забрзано течат градежните работи за асфалтирање на патот од населбата Ризари до местноста Врговци во правецком Пресека. Пробивањето и рамнењето на делницата е веќе завршено. Поставени се одводните испусти за атмосферската вода, а во моментот привршува поставувањето на тампонскиот слој. Асфалтниот коловоз е со широчина од 3,5 метри. За сега временските услови овозможуваат работите да течат без проблеми, па скоро една четвртина од должината е завршена. Изградбата и асфалтирањето на патниот правец се најавуваше уште во април минатата година, а подготовките започнаа пред десетина дена. Изведувач на работите асфалтирање на локалниот пат Оризари, место викано Врговци, према Пресека, е фирмата Гранит. Значи, овој пат ќе биде во должина од 4 км, така што веќе се асфалтирани 650 метра и фирмата Гранит врши припрема за продолжување со асфалтирањето, значи се врши подобрување на тлото, на носивоста на почвата и тампонирање, така да се очекува дека утре и други ден ќе се асфалтира уште една делница од овој пат. Инвеститор во изградбата на делницата од локалниот пат е јавното предпријатие за државни патишта, а финансирањето е обезбедено со средства од Европската банка за обнова и развој. Според проектантската вредност, изградбата на делницата ќе чини околу 25 милиони денари. Се очекува комплетирањето на планираната должина да заврши до крајот на октомври.
Практичната работа и понатаму најголем предизвик за квалитетот на стекнатото знаење. Јавната дебата во најава треба да даде одговор на прашањето дали е потребно екстерно тестирање и за студентите, како и да се предложат начини да се подобрат вештините на дипломираните студенти. Квалитетот на високото образование повторно е во фокусот по иницијативата за екстерно тестирање за студентите. Меѓу академската, но и пошироката јавност доминира мислењето дека на факултетите во Македонија студентите не се стекнуваат со потребните знаења и вештини. Како на предизвикот за стекнување практични знаења одговара Машинскиот факултет од Виница. Од деканатот велат дека факултетот има склучено договор за пракса со неколку фирми од околината. Тоа е со Тинк Инженерин Кочини, потоа Руин Кочини, Мак Прогрес во Виница, Агробар во Виница и некои други работни организации кои дадоа согласност да наши студенти изведуваат практичната настава. И студентите имат голема благодарност на овие организации кои ги дозволија да бидат присутни во нивните простории и да се стекнат со практично знаење. Машинскиот факултет од Виница соработува и со Машинскиот факултет од Скопје. Тоа особено се однесува на вториот циклус на студии. За постдипломците, Скопскиот факултет ги отвора вратите на своите технички капацитети за да одговори на барањата за подготвување на магистерските трудови. За втор циклус на студии имаме две насоки. Значи, едната насока имаме, во втора година имаме студенти, кои сега еден од овие студенти спрема магистерски труд. Ова изработка на магистерскиот труд е во соработка со Машински факултет од Скопје, каде ги користиме нивните лаборатории за испитување, за да може да биде завршен овој труд. На Машинскиот факултет во Виница досега дипломирале 20 студенти. На дисперзираните студии во Штипи Виница се очекува следната 2015 година да излезат првите дипломци. Целта на државните испити за време на студирањето како форма на екстерно тестирање е студентите да ги заслужат своите дипломи, смета министерот за образование Абдулаки Мадеми, според кого прашањето за екстерно тестирање е се уште во фаза на анализа, пошто ќе следи јавна дебата. Поведувањето на екстерно тестирање кај студентите ќе се одрази само врз нив, од друга страна оценува Младинскиот образовен форум кој ги анализира последните измени во образовниот процес. Според нив, нејасно е дали екстерното тестирање се воведува поради нефункционалност на моментно поставениот образовен систем и оценка на квалитетот, бидејќи како што наведуваат, новиот систем не го лоцира проблемот во образованието. Напротив, наведуваат дека одговорноста за неуспешноста на системот ќе ја сносат само студентите, а не и професорите, несоодветниот кадар или лошиот менаџер. Локалната самоуправа на Кочани се уште е без трајно решение за сместување на социјално загрозените лица во општината, посебно од ромската популација. Со тоа и понатаму останува отворено прашањето за семејствата што живеат во старата касарна, за кои исто така се најавуваше разрешување на статусот. Обезбедувањето живеалишта за лицата со социјален ризик и понатаму останува еден од главните проблеми за повеќе од 30-тина семејства во општина Кочани. Најголем дел од нив се сместени во субстандардни услови во старата касарна, без основни услови за живот. Иако ваквата состојба е затекната од поодамна, досега многу малку е сторено таа да се подобри. Не помогнаа ни заложбите на донаторската конференција што пред две години се одржа во хотелот Национал, кога проблемите на социјално загрозените семејства беа представени пред повеќе амбасадори и представници на странски хуманитарни организации во државата. Уште минатата година, владините представници најавија оти ке се бараат пари за да се реализира решавањето на стамбеното прашање на дел од ромската популација. Направивме неколку донаторски конференции. На сите наши донатори ми ја представивме нашата програма на декарата и стратегијата на ромите, дека основен проблем и основна мотивација на ромската заедница е да се реши нивното домување. Секако дека ќе има помош и од владата на Република Македонија, но секако дека тука треба да биде приклучена и Европската комисија од нивните ИПА фондови или од други некои средства, каде што се надевам дека ќе се инволвират тука едни од интернационалните организации, каде што се и UNDP и амбасади, со тоа што ќе направим еден тим на донатори. Пред нешто повеќе од две години, Општина Кочани изврши измена на урбанистичкиот план во местноста Колевски гробишта. На оваа локација беше предвиден простор за изградба на објекти за социјално загрозените ромски семејства, главно од старата касарна.
Со донаторската конференција требаше да се обезбедат пари за ваквата намена, но по повеќе од две години и покрај правичните најави од унгарската амбасада, резултати до сега се уште нема. Отворен е повикот за користење на бесплатна рекреација и рехабилитација на деца со пречки во развојот во Заводот за заштита и рехабилитација Бања Банско Струмица. Услугата за бесплатна рехабилитација и рекреација опфаќа 5-дневен одмор, а исто така и придружникот има право на 5 бесплатни полни пансиони. Министерството за труд и социјална политика неодамна го промовираше новиот проект насловен «Бесплатна рекреација и рехабилитација на децата со пречки во развојот». Проектот годинава ќе се реализира во месец ноември во Заводот за заштита и рехабилитација Бања Банско во Струмица. Со него се офатени деца од 6 до 26 годишна возраст кои боледуваат од церебрална парализа, кои имаат телесен инвалидитет и кои имаат комбинирани пречки во развојот со примерен телесен инвалидитет. На територијата на Општина Виница, односно подрачјето што го покрива Центарот за социјални работи, според евиденцијата, евидентирани се вкупно 37 вакви лица. Право да аплицираат на проектот «Бесплатна рекреација и рехабилитација на децата со пречки во развојот» имаат родителите на децата со ваков тип на заболување. Поднесувањето на барањата ќе се врши единствено во центрите за социјална работа, заклучено до 20 октомври 2014 година. При поднесувањето на барањето, родителите не се должни да достават никаква дополнителна документација, туку едноставно треба да се јават во место надлежните центри за социјална работа и да пополнат одреден образец за користење на оваа услуга. Услугата се состои од 5 полни пансиони со кои е обезбеден и бесплатен превоз, како и појадок, ручек, вечера и ужина. Право на користење на услугата имаат и родителите или старателите на децата, кои ќе се пријават за учество во проектот како придружници. За децата ќе се организира програма со целодневни активности за подобрување на вештините на грижата за себе, учењето на механизми за контрола на однесувањето, социализација, како и активни вежби и физикална терапија за време на одморот. Ова не е прв проект на Министерството за труд и социјална политика за бесплатно рекреирање на децата од ранливите категории. Летово неколку десетина деца беа на бесплатен летен одмор, а и за зимскиот распуст се организира бесплатна рекреација на децата од социјално загрозените семејства. Расфрлано ѓубре, неподнослива реа и можна појава на зарази. Таква е сликата на улицата Цветан Димов кај така наречените колерски гробишта. Жителите бараат помош од надлежните институции. Мини депонија ги задушува жителите кои живеат на улицата Цветан Димов кај така наречените колерски гробишта. Стравуваат од ширење на зарази од расфарланото ѓубре кое стои со месеци неисчистено. Се шири неподнослива смрдеа, а контејнерот кој е поставен таму одамна е наполнет и повеќе ѓубре ќе се забележи наоколу, дури до улицата. Жителите бараат помош од институциите. Поа животно средина да бидеме тие. Ние тука не може дете да излезе да се речеме на чист вазду, да биде некој дете, не може да искочи никој, ни стар човек не може да искочи. Ова ме рише многу, те сега кучиња има, те тука кучиња има. Се сфрлат, тоа е дјурто. Дојде, фрле го вика, ти твоја лета се расправиш с неја. Јавја си у милиција, јавја си водовотер, јавја се во континеру го тргах, тргнаме континеру, нема го една недела тука континеру, тргнеме го порам да не е континеру тука, кушаме континеру тука. Ова е страмота за ти добиеме некоја шуга, некоја зараз, ти добиеме по тоа болест, ти добиеме. А нема кој да се заангажира никој. Забрамот ни стока да чуваме, а дјуброто е тука пред тоа. Ја не верувам, нека има, нека чува некој, не е да не чува. Чисто, не ли? Треба тоа водовод да преземе мерки. Не, 5 дена да го трга дјуброто, па дјубро има. А он не го трга никој, по цел месец. Не знам, грозно загледање. Тоа е. И да се обратиме, многу пати се имам обраќано, ама тоа нема врска, не доваѓат него чисто. Тоа е. Тука се работи поготово со железари. И нема дека да го фрла тука, се што падне се е тука. Чистењето е тешка работа. Се што падне се така остане. Водоводо не се врши што треба работа. Треба да имат, ако не повеќе, барем уште 2-3 контейнера тука, за оваа насоба тука е многу голема. Значи нема дека да го фрла дјубрето. Народот ќе се разболат на народот децата. Ама што да правиме?
Од Крепа водовод вела дека се запознаени со хаотичната состојба таму и во плане чистење на овој дел од градот, како и локацијата кај Кочанскиот Панаѓур. По повод акцијата која ќе се одражи на 18 октомври на ниво на држава за чиста Македонија, рече техничкиот директор на водовод Александар Евтимов. Акцијата ќе биде спроведена во соработка со локалната самоуправа на Кочани. Половина од возачите и патниците до нив не носат безбедносен појас, а оние на задните седишта од возилото воопшто не го користат. Такви се резултатите од спроведената превентивна акција на полициската станица Кочани за носење безбедносен појас. По завршување на кампањата на неодговорните ќе следуваат казни. Кампања за поголема безбедност во сообраќајот спроведува полициската станица Кочани. Големиот број сообраќајни незгоди, почесто и со тешко повредени лица и жртви, ја потикна полицијата за почести кампањи и акции за зголемување на безбедноста. На ниво на Кочани, полицијата деновиве спроведува акција за контрола на носење безбедносен појас. За сега е превентивна, но по завршување ќе се преземаат и репресивни мерки. Полицијата ги сопираше сите возила и вршеше проверка на возачите и другите патници дали носат безбедносен појас. Резултатите покажуваат дека половина од возачите носат, но останатата половина не. Иста е состојбата и со лицата кои седат до возачите, а патниците на задните седишта воопшто не носат безбедносни појаси. Полицијата засега само ги опомени сите што не користеа појаси и делеа флаери. Деновиве на ниво на Кочани се поделени 800. Акцијата е дел од кампањата «Почитувај ги правилата, почитувај го животот», која се спроведува на ниво на републикава. По завршување на едукацијата за оние кои нема да ги почитуваат правилата, ќе следуваат казни. За некористење безбедносен појас, казната изнесува 20 евра и за возачот и за останатите патници. Полициските службеници нема да имаат милост кон неодговорните, рекоа од Кочанската полиција, оти загубата на човечкиот живот представува загуба не само на семејството, туку и за општеството и државата. Дополнителни причини за сообраќајни незгоди се за честиното користење на мобилни телефони во текот на возењето, ограничување на брзината, како и заморот на возачите. Податоците покажуваат дека на патиштата во државата секој втор ден згаснува по еден живот. Во текот на минатата година во сообраќајни несреќи животот го загубиле 198 лица, додека низ светот секоја година животот го губат по 1 милиони 300.000 лица. И за крајот вестите проследете а спортската информација. Започнуваат надпреварите во младинската кошарка. Изготвен е календарот за надпреварување во сезоната 2014-2015. Надпреварите во младинска кошарка започнуваат од следниот викенд. Кошаркарската федерација на Македонија го изготви календарот за надпреварување во сезоната 2014-2015. Во првото коло в сабота на 11 октомври во Гевгелија се среќаваат Бести Баскет Дино. Кочанскиот тим во рамки на М18 во Б групата, каде се уште Гоце Делчев, Баскет Академија, Радовиш, Струмица и Бест. Системот на надпреварување е двокружен. Дома гости во секоја група, каде по одигрувањето на редовните кола, во понатамошното надпреварување ќе се пласираат двете најдобро пласирани екипи од сите групи, како и двете најдобро третопласирани екипи од групите Г и Д. Со тоа се добиваат 12 екипи кои ќе формираат посебна група и по оролоджо системот ќе играат вкупно 11 кола. Распоредот на екипите во новата група ќе се прави според пласманот. По завршувањето на 11-те кола, најдобро пласираните 4 екипи ќе обезбедат учество во разигрувањето или плейофот. Сезоната почнува на 11 октомври и во првиот дел ќе се играат надпревари секој викенд заклучно со 13 декември, со што се комплетира лигашкиот дел. Потоа почнува плейофот, кој во зависност од бројот на надпревари ќе се комплетира најдоцна до 16 мај. Надпреварите во М15 Младинската лига, каде Баскет Дино исто така има пријавено екипа, почнуваат следната недела.
Вестите на канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Следете на и на нашата веб страница. Канал 8.мк.